Во Долни се трасираат и асфалтираат нови улици. По неодамнешното асфалтирање на улицата која го поврзува селото со манастирот Свети Илија, денес се асфалтираа нови 500 метри улици од левата и десната страна на селото. По барање на жителите на село Долани, имаше барање од нив доставено до општина Штип за уште асфалтирање на уште три улички во должина од 500 метри, со што се опфаќаат сите маала во ова населено место. Жителите на Долани конечно калта и правта ја заменуваат со асфалт. И возилата нема да страдаат како порано. Добро е, супер е, деца ми доваѓат, нема шо, додека можеме, ние 80, по две години имаме со дедо, тука сме, чуваме. Нови коли земаа, сокршија ги. А сега е многу убаво. И чешмата да ни ја направите, тука имаме сред село чешма. И таа треба да се прави. За градоначалникот на Штип, по чија иницијатива започна големата комунална офанзива во селата, ова е уште една потврда дека грижата за жителите во руралните средини секогаш е во преден план. Како што знаете, ние асфалтиравме дел од улиците во оваа село и патот до црквата Свети Илија и до гробиштата. Останаа три улици неофатени со првиот проект. Ќе бевме должни према жителите на село Долани, во другиот дел од населбата, каде немаше асфалтирани улици, и затоа одлучивме да ги асфалтираме сите улици во селото. Сега асфалтираме практично поголемиот дел од населбата и две улици во горниот дел од населбата. Денеска тоа ќе биде завршено, со тоа селото Долани добива комплетна инфраструктура. До крајот на годината ќе се асфалтира во уште неколку села, а до година во Шашаварлија, Лакавица и Љуботен.